Dobrodošli u studio. Moj gostin deneska je Slobodan Unkovski, režiser. Поводот непосреден е премирата на представата Изгубени германци, која што беше завчера. Меѓутоа, она што сакам да ве прашам, како за почеток, не дали сте задоволен од представата, туку нас не предупредивте дека тие што ќе чекаат актуелности некакви дневнополитички во представата, ќе се разочарат. Јас не би се согласила со тоа. На цело урнебесно смеење, на тие фуриозни актери што ги видовме на сцената, тоа е брилјантна екипа, сепак на крај, која излегувавме, се рековме, такви сме, изгубени германци, ние сме тие. Добро, тоа пак не ме демантира, зашто ја мислам дека во тој еден хаос што го прикажуваме таму во рамките на тие три часа, практично даваме една доста прецизна, не дневно политичка, него суштинска слика на состојбите сега. И тоа предпоставам дека публиката го препознава и се препознава себе си, препознава целата ситуација. И тоа е, конечно, една од целите на таа представа. Така да, кога велам дневно политички, мислев на некакви конкретни имиња и така натаму, мислам дека нема потреба тоа во театарот, во таков тип на театар се разбира. И затоа мислев дека е добро да се, и затоа беше тешко да се направи таа представа, да се фати тој дух на хаос и на измешани вредности, на немање вредности и така натаму, на двојни пораки, на изгубени, на изгубен смисол и така натаму, и тоа да се прикаже на сцена. И во тоа, во тој напор, навистина беше комплексен и комплициран, да се најде форма која што тоа ќе го изрази. И мислам дека успеавме, ако така кажувате и вие дека сте излегли со такво чувство. Има се што во представата, се што го прави нашето општество, меѓутоа, еве, општо место ќе употребам дека театарот е огледало на општеството. Дали оваа представа одеше на тоа да биде огледало на тие прилики што се во моментов кај нас, или пак е една општа слика за човекот? Затоа што оваа представа веројатно би функционирала и некаде надвор од нашава средина, и тоа е всушност и вредноста на уметничкото дело, да функционира и да комуницира со различни, нели, со различни средини, со различни култури. Па ние, се разбира, бидејќи сме македонци, бидејќи тука и работиме представата, нас не беше целта да проговориме за состојбите овдека пред се. А тоа што тие исти состојби или слични може да се применат и некои од соседниве земји или пошироко, тоа е еден квалитет плюс, да речам. Меѓутоа, навистина се обидовме нешто да артикулираме што е тешко да се артикулира, бидејќи го живееме ние тоа. Значи, нам не се случува исто така тоа што сакаме да го прикажеме. И тоа е многу тешко, бидејќи тоа е као да гаѓате некоја подвижна мета. Таа мета секој ден има по нешто ново, по глупаво или, не знам, по необично од претходниот ден во тоа што се случува. И нема крај на тоа. Така да многу беше тешко во тој смисол да ги ловиме работите. Меѓутоа, мислам дека суштинските аспекти на тој наш живот, на таа денешна ситуација, мислам дека ги фаќаме, и тоа е нешто што публиката го препознава, се смее и евентуално и чувствува некаква горчина, бидејќи се препознава себе си и своите проблеми секојдневни во тоа што го прави. Значи, она не е некаква сатира, таа е повеќе, како да кажам, енергиска размена со публиката за чувствата што ги има ансамблот по повод на ситуацијата. Така да нема на линија на фабула, таа не може се преведе едноставно, меѓутоа на линија на поединечни реплики, емоции и така натаму, мислам дека представата ги гаѓа чувствата и мислењата на публиката, и затоа е таков одзивот одличен, затоа се такви реакциите, зашто на некој начин представата им помага на гледачите да го видат на едно место тоа што од разни места го сознале, го препознале, им се случува. Има многу слоеви во представата, тоа е факт, и не може, ми се чини, во низ еден разговор сите слоеви да се детектираат. Меѓутоа, едно ми беше интересно, како на главниот, еден од главните ликови, се разбира, нема еден главен лик, но како на еден кој што е тврд десничар, тврдокорен, му се топи, како поминува времето, времето е исто важен фактор, бидејќи е назначено во самата сценографија, но како поминува времето, му се топи таа идеологија, му се топи тврдокорноста, и тој на крајот е во некоја безизлезна ситуација.
За идеологијата сакам да ве прашам, се топили таа кај нас? Што е позади таа идеологија? Бидејќи сите сега се кријат за таа идеологија. Да. Јас навистина не сум, не ми е тоа струка, ја можам да кажам као посматрач, као граѓани, да речеме, мислам дека далеко се овие наши партии или дел од тие партии од идеологија било каква и дека други интереси се за тоа кои што се многу по, така да кажам, прозаични можеби, власт, моќ, пари и така натаму, и дека идеологијата само една како една обвивка која што треба да даде некаква, така да кажам, култивиран поглед на тоа друго, на изглед на тоа другото внатре што е. Затоа во нашата представа, рековме дека нема да имаме дефинитивни десничари, левичари и така натаму, тука ќе имаме луѓе што во одреден момент застапуваат одредени ставови, па како поминува време, така поминуваат на друга страна, нова страна. И кога ќе погледате вие историјата на дел од лидерите на нашите партии, да речеме, ќе видите дека биле на разни места, не сите, се разбираме, дека тоа еден дел од нив биле на разни места, и дека тоа што ги мрдало од едно место на друго, од една партија во друга, не било тоа што претходната партија идеолошки не ги задоволила, туку може би нивните лични амбиции не се поклопиле. И практично, изгледа кај нас тешко е да се биде политичар, да се задржи макар трунка срам. Значи, кога ги изгубите срамот, вие можете после да останете во политика стално. Ама ми се чини дека не е, дека е тешко да бидеш уметник или интелектуалец во Македонија да задржиш трунка срам. Не е едноставно, сигурно, и големо, како да кажам, големо е прашањето кога треба да се работи и дали треба да се работи. Например, прочитав на некој портали, некој напишал дека со тоа што работам представ во Скопје сум дал легитимитет на ВМРО и така натаму, и така натаму. Јас не мислам така, ја мислам, значи ова е моја прва представа на македонски после 7-8 години. Работев во меѓувреме на турски јазик, една на албански, на Битпазар во театарот. И овдека, мислам дека со ова представа повеќе можам да направам, отколку, не знам, да се качам, например, на таа лада на озгори, да одржам говор, затоа што ова е мојот јазик, ова е мојот изразно средство, што не значи дека не можам да се качам и тамо да зборувам, се разбира, и може би треба, меѓутоа ова е да речеме тоа што треба да направам. Има една случка, на кратко ќе ја раскажам. Елија Казан, еден од најпознатите американски режисери, значи, така да кажам, таткото на Марлон Брандо, и како професор, и како режисер, и така натаму, он сведочил пред конгресот во оние познати хајки на комунисти. На 50-те години. Да. И по тоа е познат дека, значи, ги издал сите пријатели. Во тоа време, додека ги издал пријателите, тој ги снимил тие филмови за кои што збориме. Кога јас, да речеме, се чувствувам себе си на другата страна, значи не на таа, затоа и мен ги нема моите представи тука. Тој прешел на таа страна, ги направил тие представи, односно тие филмови кои што се денеска дел од таа светска традиција. Као, например, Дарко да го земе, например, Дарко сега доби друг филм, дали е тоа врзано со успехот на претходниот филм кој беше како што беше, дали е врзано со неговите изјави за Скопје, за политичката ситуација и така натаму, тешко е да се процени. Меѓутоа, сакам да кажам дека уметноста е изложена на разни типови на по-софистициран притисок, не избор, не. Например, годинава имав еден проект само во Министерство, тоа беше една книга, разговори со мене, таа не помина, значи ни таа не помина. Што покажува делот е однос на премиерата, како што видите, немаше никој од култура. Што мене не ми смета, не го просто кажувам као факт. Така да е... Овде уметниците веќе дојдоа, не се работи веќе само за софистициран притисок. Јас гледам на сведоци, сме секојдневно на сериозни притисоци, да се сетиме само на оној протест за буџетот, да, кој што беше, каде што беше повеќе од очигледно дека е тоа по диктат нечи друг и не е автентично од самите автори, актери, музичари, таму имаше различни луѓе. Меѓутоа, јас мислам дека дали дека тие го изгубија и кредибилитетот уметнички. Тоа е она што се случува тажното. Ако вие се продадете сега за било што, за плата, за функција, за нешто, за некоја привилегија,
понатаму немате веќе кредибилитет. Ја мислам дека драматично се смени угледот на некои луѓе од тие што се појавија таму. Не затоа што генералната публика или не знам народот граѓаниве се згрозија од протестот, туку се згрозија со злоупотребата нивна и навистина некој од актерите таму што се појавија што беа да речеме предходно фалени многу и така натаму, просто се изгуби мерак, се расипа таа слика за нив. Дали тие биле присилени да таму, дали сами отишле доброволно, тоа може да ќе се дознае еден ден, може би нема. Меѓутоа се појавиле таму, значи сепак се појавиле, има луѓе што не се појавија, значи има една цела група млади актери на кои се вршеше притисок да дојдат таму, кои што не отидат таму. Дали тоа ќе им се одрази понатаму? Најверојатно да, додека се води театарот или театрите на тој начин. Така да се слагам дека се притисоците агресивни, отворени и така натаму, дека нема тука нежност, бидејќи целото владење има елементи на гангстерско однесување. И во тоа нема тука сега време за финеси, него да или не, бидејќи целите се поважни од сето друго. Така да во ова тат држава што имаме сега, кај што позајмува за да плати камати за да земе нови кредити и така натаму. Како се заоштруваат работите, така тие работи ќе станат, верувам, не би сакал, меѓутоа мислам дека ќе станат уште поагресивни, уште поопасни, бидејќи се заоштрува работата. Тоа сакам да ве прашам. Поделеността е, значи, веќе нема враќање. Значи, поделено е општеството по сите основи, културата е ставена на колена во таа е во функција на нешто. Секогаш е во функција, никогаш не е веќе култура да. Само. Има ли спас од тоа? Има ли чекор враќање назад? Па еве на пример ова екипа со која што работев, значи не зборам за девете актери, зборам за другите служби околу и така натаму, зборам за правата. Значи во екипава никогаш не прашав кој кај припаѓа на која партија. Идеите што ги имам ги говорев, некој се прифаќа, некој не, некој функционира, некој не функционира. Меѓутоа немаше политичка натреба, самата група немаше заради политика некој одбивање на некој идеи или затварање и така натаму. Мислам дека мораме да дојдеме до таква една фаза да можеме да соработуваме и да се вратиме кон тоа. Ако остане оваа поделеност, тогаш многу тешко како ќе стоиме општо како држава, како општество и така натаму. Мислам дека оној момент кога ќе падне ова терор, ова влада што имаме сега, дека тој момент верувам ќе попушти таа напнатост и оние што не се многу извалкани, со неизвалкани раце, ќе најдат начин да воспостават нормална комуникација. Меѓутоа и е премногу се сите обележани, премногу се знаците се направени со усвитено железо, не се со креда да може да се избришат. Така да тие знаци и начинот на однесување што не може да се заборави, и арогантноста и агресивноста на забраната на друго мислење, на уништување на другото мислење, за медиумите да не зборам, и ке сите, мислам, знаеме. Вопшто, во секојдневниот живот зборам за отпоминување на црвено па натаму. Значи, тоа се е нешто што ќе се памти и некако ќе мора да се санкционира на некој начин, не? Затоа што да се врати редо, да се врати нормалност, да почнеме пак од нула, кај што сме биле пред 15-20 години, за да почнеме пак да ги тераме процесите натаму. Евентуално позрели, ако може, мислам. Иако некако парадоксално целата наша кратка историја, ова нова, ми покажува дека сме со кратко памтење, дека не ги памтиме ни грешките, ни квалитетите. И затоа стално се враќаме на нешто што е, стално се ресетираме, да кажам, со компјутерски. И стално почнуваме одново и одново и стоиме у место практично, односто идеме на назад сега. Дали за тоа придонесува и тоа што молчат луѓето, интелектуалците воопшто, уметниците, молчат, уплашени се, стравот е голем, меѓутоа и во други средини, во некои други времења, историски, не така далечни, во Србија, да речеме, пред 20-тина години, таму не молча. Без разлика на што ќе изгубат. Знаете, ја ќе помислам дека 41-ва година во Македонија се дигнало народно востание, дека отишло луѓе партизани, дека татко ми бил во партизани, например.
дека луѓе гинеле за таа идеја. Јас чувам кои биле тие луѓе. Значи, кои биле тие луѓе ако сега денеска цел Скопски универзитет со повеќе илјади професори, доктори на науки и така натаму, не може да каже од едно од законите што му ги менува министерот или било кој на дневна база малтене. Од тоа што тајно се донесуваат измени, брзо се донесуваат измени, од тоа што спинувано се донесуваат, се објавува дека, не знам, ректорот купува Мерцедес, тој момент се донесува измена на закон и така натаму. И зато и цел универзитет молчи. Ја мислам, посрамотно тоа нема. Дека таа една база што треба да биде интелектуална елита во Македонија, дека молчи, дека се уплашени, дека се такви се, дека тоа се тие. Значи, тоа е тој универзитет, тоа е таа. Значи, тоа е капацитетот на нашиот универзитет, тоа е капацитетот на еден голем дел од таа елита, за која што интелектуална се, едно интелектуалци. Сведена е целата дебата на 20 на души, мислам, кои што, затоа што се премногу присутни, понекоја создаваат анимозите, мислам, досадуват, не? Меѓутоа, ова што се разни други гласови, дека тие не се охрабрат да прозборат, а мислам дека се јавуваат полека такви некои мали гласови, лево-десно, меѓутоа, од луѓе кои што не се на државна работа, кои што се или излегле, или, не знам, приватно туркаат нешто, или се пензионери и така натаму, че некако се малце колку заштитени, затоа што другово се покажува дека оној момент кога некој декан или не знам кој нема да изврши тоа што му е наложено, се и утрејента се менува. Значи, ние немаме ректор што е на наша страна, ние немаме управа ректорска што е на наша страна, ние немаме, значи, од тоа да почнеме, се разбира, тој ректор би избрали тие професори, сенатот на универзитет и така натаму. Така да сега да кажам дека е еден срам ке се тегне со години по ова интелектуална или седно, како сакате да ја крстиме, елита, интелектуалци, тој срам нема така лесно да се испере. Мислам, тоа е нешто што треба да се запамти во нашава историја, да се види кои се причините, да тоа сигурно има некои, како да кажам, и во самиот ген, може би, меѓутоа тоа веќе доста со тој ген, да видиме ние што правиме денеска, како ке, денеска што да направи, нашата одговорност е денеска, не е за тоа предходно, не е за тоа што ќе биде овде. Да кажам дека користам до сега прилика да кажам нешто или не знам во разни интервјуа, да се оправдам себе си, не е ни тоа доволно, зашто може би се бара од секој нас многу повеќе да направи тоа што прави. Особено од оние што комуницираат со повеќе луѓе, како што се нашите професори. Верувам дека Скопскиот универзитет може да го разбудат само студентите, не професорите. Меѓутоа, за жал, тие се уште повеќе исплашени, дел од нив корумпирани, дел е зафатена таа една метастаза што се шири сегдека во сите облици. И тоа е се, на сите им треба некаков сигнал за некаков општ, така да кажам, напад во, на, за враќање на слободата. Ви благодарам многу.